ние, Народно движение за Македонија, силно ги охрабруваме, и во исто време ургира ЕБНР-ДПМН и СДСМ и странците инволвирани во кризата да го забранат учеството на останатите партии и во следната изборна трка нека бидат само ВМРО-ДПМН и СДСМ. Во спротивно, за НДМ единствено преостанува со силна теренска работа да го повикаме народот да ни даде поддршка за да дојде до политичка нова структура која ќе ужива доверба кај народот и ќе ни ги направи промените во земјата за достоен живот за сите граѓани во Република Македонија. Кој народ ваквите промени ги чека веќе 25 години. Пропуштањето од страна на ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ да створат услови за еднаков третман на сите партии и на изборите за НДМ и македонскиот народ е тешко злосторство врз демократијата и брутална партизација на Република Македонија. НДМ е постојано на терен и во контакт со граѓаните и оттука сме убедени во желбата на народот за разбивање на двопартизмот во Република Македонија со гласање за нов политички избор кој храбро го започна НДМ, бидејќи 25 години нема достоинствен живот за граѓаните во Република Македонија со менување само на СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ. Граѓаните 25 години живеат под тешко, софистицирано и озаконето економско робство на кое му се гледа крајот, бидејќи се гледа определбата на народот за нов политички избор. Доколку повеќе со менувањето на власта на ВМРО-ДПМН и СДСМ на земјата не ја оди добро, народот живее во тешко економско робство, каде со една интелектуална плата денес не може да се живее достоинствен живот. А што да се каже со останатите структури кои живеат со уште помали плати? Гласањето против двете партии, СДСМ и ВМРО-ДПМН, е пак кон гласање за нов политички избор, кој храбро го предводи НДМ, затоа веруваме дека дојдено е времето за вистински промени со разбивање на 25 годишниот двопартизам во земјава. Владата на НДМ ќе ја укине изборната диктатура на ВМРО-ДПМН и СДСМ, со воведување на законодавство кое гарантира еднаков третман на сите партии кои сакаат да учествуваат на избори како трајна определба која ги гарантира вистинската демократија во Република Македонија. Со воведување дебата за сите клучни прашања од национален, државен и граѓански интерес, со единствена цел зголемување на стандардот на граѓаните, намалување на животните трошоци и намалување на невработеността во Република Македонија. Ви благодарам за присуството. Доколку има некои прашања во врска со темата, проверете. Рековте дека измените на законот се неуставни на почетокот од вашата пресконференција. Дали веќе поднесете преставка до Уставен суд за овие нови законски решенија кои произлегоа од пржината? Размислуваме тоа прашање на разгледање на нивоа етичен комитет. И која одлука ќе падне, доколку дојде до таква одлука ќе ја информираме. Но сепак сакам да ви кажам дека во Македонија мислам дека правото не функционира како треба, бидејќи тоа се докажа во изборите, во изборната програма кога кандидираме наши кандидати и до Уставниот суд и до Управниот суд. Значи правото во Македонија е под знак прашање. Затоа го повикуваме македонскиот народ. Значи доколку сака да живее подобро, да има подобра иднина, значи масово да излезе на изборите, на редните избори и да гласа за третата опција која што предлага Народно движење за Македонија, само тоа е гарантот за подобро живот утре. Инаку, вака, со менување на двете партии 25 години видовме, живееме во тешка беда и сиромаштија. Кога денес во Македонија не можете да живеете еден интелектуалец со една плата, што да се каже за другите структури, што да се каже друго? До кога вака ќе живееме? Значи судбината мораш да ја земеме во наши раци, а тоа ќе го направиме само со излегување на масовни избори и да гласаме за нешто трето кое што се нуди. Иначе, ќе живееме и кога така воровство. Дали ќе 20 години или повеќе, тоа сека зависи од желбата и волята на граѓаните од сите нас. Благодарам уште еднаш. Ако велите дека МВР е партизирана изминатива 10 години на власт, ВМРО-ДПМНЕ, зошто дури сега излегувате и реагирате? Дори сега излегуваме да реагираме, па сега на тоа прашање како да одговорам, се не знам, треба да го погледаме ние во нашиот извршен комитет и да дадам да го одговор. Кој го партизира МВР? Кој го партизира? Пете партии, кажаме. За да сме говорам да помне, тие се наборија заедно под палките на
Франција кои што инволвирани во овие преговори, гледате сами. Значи ние имавме апел, баравме да се вклучат повеќе политички партии. Имаме ние состојба две македонски партии и две албански партии да одлучуваат за клучни прашања. Каде што наше заложба беше да се вклучат 15 партии, значи и од другите етнички заедници да имаат свој представник, да има повеќе македонски велики, над 65% во Република Македонија и македонско население. Не може да не представува само две партии, нас против две партии. Тоа е значи 50%. Кај се другите? Имаше на граѓанска дебата дека во македонската радио телевизија ставени уредник од ЕЗЕ, ставени уредник од албанците, се постави прашање кај се другите национални етнокрупи.